Парите денес не се само хартија или броеви на банкарска сметка, тие се вистинска моќ. Тие овозможуваат влијание, создаваат фирми, отвараат работни места и често се двигател на иновации и хуманитарни мисии. Но тие што ја контролираат оваа моќ, понекогаш носат огромна одговорност да ја истражиме оваа реалност, колку вистински богати луѓе има во светот и каква е позицијата на Македонија во тоа опкружување. Според најновите анализи, милионери чинеа околу 59 до 62 милиони лица глобално, што е приближно 1,1 до 1,5% од возрастната популација, а тие поседуваат речиси половина од светското богатство, 45,8%. Од нив, бројот на секојдневни милиони, 1 до 5 милиони долари во актива, надминуваат 50 милиони, а нивното заедничко богатство достигна до 107 трилиони долари. Милиардите најуметнички картички во оваа игра сега се 3028 лица со комбинирано богатство од околу 16,1 трилион долари. Лидери според овој број се САД 902, Кина 450 и Индија 205. Технолошките гиганти како Елон Маск, Джеф Безос и Марк Закерберг, како и други многобројни најбогати луѓе на светот. Забележително е дека во последните години овој тренд во богатство не е доминантно американски. 70% од новите милиарди од 2015 наваму се од други региони како Кина, Индија, Европа, Јапонија и други земји во светот. Балканот е далеку од средиштво на глобалното богатство, но не е без своји шампиони. Според српскиот магазин Неделник, на листата на најбогати од поранешна Југославија, Македонија има силно присуство од 8 имиња во топ 100. Ова покажува дека иако не е лидер, економскиот потенцијал на земјава се зголемува. Во продолжение, ја анализираме оваа група. Живко Мукаитов, генерален директор на Алкалоид, со богатство од 784,2 милиона евра. Тоа е на 32-то место и единствениот македонец во првите 40. Фармацевтскиот гигант Алкалоид е препознатлив по висок квалитет и регионално присуство. Андреја Јостифовски, Макпетрол, 625,5 милиони евра. Доаѓа на 44-то место. Макпетрол е долгогодишен играч на енергетскиот пазар на Македонија. Илија Гечев, ИГМ Трейд, 573,8 милиони евра. Доаѓа на 47-то место. Предприемач со силни позиции во градежната индустрија. Гоце Камчев, некогаш најбогатиот човек во земјата, сега е на 85-то место со 274,6 милиони евра. Неговото портфолио вклучува трговија, недвижнини, здравство и медиуми. Слободан Кудревски, ПКБ-ско, 267,2 милиони евра. На 88-то место, компанија со доминантен бренд во месната индустрија и експанзија во извозот. Страшо Миленковски, Гранит, 265,8 милиони евра. Тој го завзема 89-то место, водечка градежна компанија зад големи инфраструктурни проекти. Владимир Тодоровик Тинекс, 218 милиони евра. Тој доаѓа на 97-то место, со силно присуство во секојдневниот живот на граѓаните. Висер Јакупи, Кипермаркет, 210 милиони евра, заклучува топ 100. Компанијата во постојан раст и експанзија на продажната мрежа. Регионален контекст. На врвот на хрватскиот Инфобип со над 3 милиарди евра, доказ дека дигиталната технологија го движи економскиот развој на Балканот. Присуство на македонски бизнисмени, иако не се на самиот врв, испраќа силна порака. Македонија напредува и е се поперспективна во регионот. Прогноза и трендови.
Глобалната популација на милионери продолжува да расте. Се очекува дека во 2027 ќе има околу 86 милиони милионери во светот. Во САД нивниот број изнесува од околу 24 милиони, додека Кина е на второто место со над 6 милиони. Во Соединетите Американски држави се регистрираше пораст од 1000 нови милионери дневно во 2024. Во исто време, секојдневните милионери поседуваат од околу 61 трилион долари во стокови и недвижен имот. Богатството денес не е само материјална предност, туку и моќ и заменување на светот. Светот го контролираат неколку стотици илјади милионери и уште помал број милиарди, но тие имаат непропорционално големо влијание. Македонија има своји успеси. 8 предприемачи во светот на богатите, што покажува знаеме, можеме и се трудиме. Може би следниот чекор ќе биде македонец да се најде помеѓу милиардерите. Тоа ќе биде не само личен успех, туку и сведоштво за потенцијалот на малата, но амбициозна наша земја. Дополнителна анализа. Што откри Hype Македонија за богатството на Илија Гечев? Неодамна направивме кратко истражување за богатството на бизнисменот Илија Гечев. Слушнете во продолжение. Илија Гечев е единствениот милиардер во Македонија, според списокот на 100 најбогати во регионот, што го објави српскиот магазин Неделник. Тој е рангиран на 18-тото место во проценето богатство од околу 1,054 милиарди евра. Ова е прв пат некој бизнисмен од Македонија да ја надмине границата од милиарда евра. За проценката списокот не ја отсликува состојбата на банкарските сметки, туку вклучува проценка на вредноста на компаниите, базирана врз мултипликатори од Универзитетот Стерн во Њујорк. Неговата компанија брзо стана една од најголемите извозно ориентирани компании во Македонија, специјализирана за производство на челични заварени цевки и профили. Комплексот во Кавадарци зафаќа површина од 400.000 метри квадратни и има капацитет од 200.000 тони. Околу 95% од производството се извезува најмалку во Европската Унија. Во 2015 година фирмата го прошири работењето со купување на фабрика во Словенија, а во 2019 година стекна 16,6% од акциите во големата македонска компанија. Набргу, најавено е производство на струја преку 3 нови фотоцентрали во Кавадарци, како дел од инвестиција на обновливи извори на енергија. Гечев ретко дава изјави за медиумите, внимателно си го гради личниот профил и јавно внимание привлече поради случај на трагичен инцидент во фабриката, пошто беше забранета една телевизиска емисија. Подоцна тој беше ослободен од обвинение за смртта на работникот. За неговиот приватен живот е многу малку познато, освен што има сопруга и деца, а неговите сограѓани неретко кажуваат дека целото семејство е скромно. Инаку, во Македонија според реномираниот Forbes има неколку милионери чие богатство се движи од 100 па се до 500 милиони долари. Најбогатиот македонец надвор од Македонија е Мајк Илиевски со проценето богатство на 6 милиарди долари. Тој е починат и неговото семејство раководи со имотот и бизнисот со пици, кој ги направи богати.